Најпрвин сакам да честитам на сите граѓани, да посакам успешни избори, посакувам денеска во Македонија да победи демократијата и пред се Македонија. Народот да се одважи, да излезе што помасовно и да ја даде поддршката на тој за кој што смета дека ја заслужува, а секако јас како кандидат ќе ја почитувам народната волја на сите граѓани на Македонија. Нека денешниот ден биде празник на демократијата во Македонија и на Балканот. Ви благодарам. Прашања немате? Со какви информации располагате досега? Како функционира изборниот процес? Па сега, за сега, според моите информации, освен одредени технички проблеми на поедини гласачки места, другото претежно тече непречено. Со оглед дека водевме нерамноправна кампања, особено во делот на медиумското, спонзорираната медиумска програма, каде што најголем дел од средствата ги има само наречените големи политички партии, мислам дека граѓаните тоа го препознаваат и на крајот ќе излезе ставот кој што тие ќе го кажат. Очекувам така да продолжи во текот на денот, но кога ќе се пребројат гласовите, тогаш ќе биде се јасно. Благодарам.